Ова ново партнерство е вин-вин комбинација за двете страни. Ние како корпорација добиваме свежи и нови идеи, а студентите стратешки партнер за развој на нивните идеи и професионален потенцијал. Работиме на откривање професионалци, ги охрабруваме на иновативен пристап во работењето, а ваквиот бизнис модел очекуваме да донесе позитивни резултати. Многу е добро тоа што голема корпорација како Телеком е отворена за нови идеи и ни овозможува на нас студентите одлични услови да го покажеме нашиот професионален потенцијал.